Од денес па се до 15 април трае пријавувањето на конкурсот за овогодинешното издание на поетскиот фестивал Литературни искри во Гостивар. Оваа меѓународна поетска манифестација ја организира Центарот за култура Асном по четврти пат. Авторите од Македонија и од балканските земји заинтересирани за учество на фестивалот треба да ги исполнат условите определени со конкурсот. Оваа година поетите треба да се пријават со свои три необјавени песни, уредно да бидат доставени во Word документ на нашата имейл адреса, да не бидат подолги од 32 реда, значи право на учество имаат сите поети без разлика на нивната возраст, од сите балкански земји. Досега се покажа нашиот фестивал како успешен и оваа година се надеваме дека ќе го задржиме тој континуитет на успешност со успешна реализација. Исто како и кај возраста, за поетите нема ограничување ниту во однос на темата на песните кои ќе ги испратат. Изборот на најдобрите автори кои ќе влезат во конкуренција за фестивалските награди ќе го изврши стручна жири комисија. Меѓународниот поетски фестивал Литературни искри се организира во чест на 24 мај, денот на сесловенските просветители, браќата Свети Кирил и Методиј. Супер.